Нема дожд денеска, добра организација. Ајде, успех ви посакувам. Само напред, плановите да исполните. Силно ги поддржуваме новите инвестиции и ќе продолжиме тоа да го правиме во иднина. Комплетно фокусот на владата е на поддршка на домашните и на странските инвестиции. Извозната активност на компаниите се зголемува и тоа е знак дека економијата силно се раздвижува. За периодот јануари-мај 2019 година, извозот пораснал за 14,7% во споредба со истиот период лани, а лани исто така порасна за околу 15%. Особено ми е драго што оваа фабрика е целосно извозно ориентирана и од тие причини ќе партиципира во овие позитивни трендови на раст на нашата домашна економија. Јас како министер за економија, што се однесува до наменското производство, во тесна соработка и со Министерството за внатрешни работи и одбрана, им излеговме во пресрет на најкраток можен рок на инвеститорот за се со цел тие што побрзо да започнаат со нивните капацитети, а со тоа да почнуваат и да извезуваат од Северна Македонија. Во фабриката вложивме повеќе од 3 милиони евра и во реализација на гринфилд инвестиција. Набавени се софистицирани машини од најновата генерација, кои се целосно автоматизирани и не дозволат никаква човечка грешка. На овој начин обезбедивме услови за автоматизирано производство кое гарантира врвен квалитет на финалниот производ. Во компанијата моментално работат 80 лица и планираме зголемување на бројот на вработените во следниот период. Договорениот и планираниот обрат во 2019 година изнесува 30 милиони евра.